денеска Советот на Општина Струмица го носи најважниот, според мене, документ за кој што тие треба да гласаат. Тоа е буџетот на Општина Струмица. Колку ќе тежи буџетот на Општина Струмица, вкупниот буџет е 1 милиарда 340 милиони денари, од кои 47% се блок дотации, секако тука е и основниот буџет, кој што ќе изнесува 652 милиони денари. Зошто е толков кога го имаме, толку голем кога го имаме во предвид законот за финансирање на единици од локалната самоуправа, со што поприлично сме ограничени во однос на зголемувањето на буџетот. Станува збор за средства кои што веќе ги имаме, наменски средства кои што веќе ги имаме во буџетот на општината, на основната сметка на буџетот во износот 126 милиони денари наменети за започнување со реализација на проектот нова социјална населба во Турското Мало. За буџетот можам да кажам и при самата креација ги поминавме сите можни фази кои што се необходни за да денеска заклучиме дека ова е граѓански развоен буџет, каде што граѓаните партиципативно учествуваа преку собирите на граѓани во урбаните заедници, во населените места, преку сесиите, четирите сесии на форумите на заедниците, каде што се утврдија три приоритети кои што се вметнати во овој буџет и тоа со сигурност. Е така, очекувам на денешната седница да има плодна, издржана, материјална расправа по однос на буџетот, а се со крајна цел подобрување на секојдневието на граѓаните. Овде би сакал како најважни проекти да ги издвојам секако отпочнувањето со реализација на изградбата на новата социјална населба во Турското Мало, пробивањето, односно изградбата и изведбата на новиот булевар Братство и Единство кон Агроберза, со што воспоставуваме основа каде што ќе треба да почнеме со реализација на новиот градски пазар, реализација на нов ученички дом во Димитар Влахов, што е исто така изборно ветување, за кое што имаме и дел од средствата обезбедени на буџетските корисници, со што на вистина го зголемуваме капацитетот за ученици во Струмица и секако ја задоволуваме потребата кога би се реализирало на сите граѓани. Секако тука се и ослободувањето на предвидуваме јавен повик на кој што би требало да се јават самохрани родители, преку кој што повик ќе бидат ослободени од плаќање на надоместокот за нивните дечиња во детските градинки. Секако дотацијата за секое новороденче ја зголемуваме за 100% од 3000 на 6000 денари. И овде во ова, би рекол, во овој период на загаденост на воздухот, најдовме начин, очекувам дека јавното предпријатие Струмица Газ многу брзо ќе усвои методологијата да субвенционираме директно цена на газ по метар кубен кон домакинството од 10 денари, со што на вистина им излегуваме во пресред на граѓаните во оваа енергетска криза. Сме повеќе од потребни и секако како општина тоа можеме да го правиме, но секако влијаеме директно и да го намалиме загадувањето на воздухот. Јас на вистина очекувам по пат на плодна расправа, на плодна дебата, дека ќе се усвои буџетот и дека сите ќе имаме во предвид дека со тоа го подобруваме секојдневието на нашите граѓани. Овде не би сакал да ги испуштам секако инфраструктурните проекти од водоводи, канализации, фекални, атмосферски улици, но се премногу да земам и да ги набројам. Согласно времето кое што е предвидено за мојата изјава, секако стојам на располагање да образлагам за секој советник без разлика на неговата партиска припадност, за секој негов предлог овде денеска на седницата. Само ако со рековте основниот буџет ќе тежи околу 652 милиони. Ете така. Реално ли ќе биде, ќе успеете ли да ги соберете овие средства наспроти овие кризи, енергетска, економска, здравствена криза, со оглед дека ова е приходниот дел и ваши средства со кои што ќе располагате наспроти блок дотациите кои што ги добивате? Јас сум оптимист, ако добро не држи сеќавањето, знаете дека во изборната кампања пред која што излегов пред граѓаните особено фокус ставав на приходниот дел на општината. Јас сум убеден и оптимист дека Општина Струмица има и такако силни градежни компании. Ако земеме во предвид фактот дека 61% од основниот буџет би го реализирале токму од комуналите за градба, од продажба на градежно земјиште, јас сум оптимист дека имаме и такако силни компании, мотивирани и спремни да инвестираат во Општина Струмица, придржувајќи се на сите закони за градење, законот за урбанистичко планирање и сите други закони кои се во делокруг на нивната работа или ангажман.